Псалм 77 според православниот превод, а Псалм 78 според останатите преводи. Слушни ги, народе, поуките мои, нека чуе увото ваше што зборува устата моја. Ја отворам својата уста со парабола и ќе зборувам за непознатите работи од старо време. Работи што ги чувме и дознавме и што ни раскажуваат татковците наши. Нема да ги криеме од нивните деца. На идниот род ќе му раскажуваме за славата на Господ и силата Негова и чудесата Негови што Тој ги изврши. Тој подигна сведоштво во Јаков и положи закон во Израел. Им заповеда на татковците наши сето тоа да им го објават на децата своји, за да знае идниот род, децата, што ќе се родат, да и тие во свое време да им раскажуваат на своите деца. Да ги полагаат надежите своји во Бога, да не ги забораваат делата Божии, да ги чуваат Неговите заповеди. И да не бидат како татковците нивни, род тврдоглав и бунтовен, непостојан по срце и не му остана верен на Бога со духот свој. Синовите Ефремови, вооружени, стрелајки со лакови отстапија во денот на битката. Тие не го запазија заветот на Бога и не сакаа да одат по Неговиот закон. Ги заборавија Неговите добрини и чудеса, што им ги беше покажал. Чудесата што пред очите на нивните татковци ги направи во египетската земја, во полињата на Цоан. Го раздвои морето и ги преведе преку него, и ги постави водите како насип. Дење ги водеше со облак, а по цела ноќ со огнена светлина. Разби карпа во пустината и ги напои како од голема бездна. Од карпат изведе вода и води потекоа како реки, но тие продолжуваа и понатаму да грешат пред него и да го горчуваат Севишниот во пустината. Го искушуваа Бога со срцето свое, барајки храна за секое лакомство. Па го нападнаа Бога велејки, може ли Бог да приготви трпеза во пустина? Ете, тој удри во карпа и бликнаа води, потекоа потоци. Може ли тој да му даде и леп, може ли да му приготви месо на својот народ? Поради ова што го чу, Господ се разгневи и пламна во гнев. Јоган се разгоре против Јаков и гнев се крена против Израел. Затоа што не поверуваа во Бога и не се надеваа во Неговото спасение. Тој им заповеда на облаците од озгора и се отворија вратите на небесата, па им истори дожд од мана да јадат и им даде леп небесен. Леп ангелски јадеше човекот, тој им испрати храна до наситување. Го раздвижи од небото јужниот ветар и со силата своја го дотера југозападниот ветар. Па ги одожди со месо како со прав и со птици пернати како со песок морски. Ги нафрла среде нивниот табор, околу нивните живеалишта, и тие јадеа и се заситија, и тоа што го сакаа им го даде. Но уште не беше минала нивната желба и храната уште им беше во устата нивна, а гневот Божие дојде врз нив. Ги уби нивните најсилни и израелските момчиња ги погуби. При сето тоа тие продолжуваа да грешат и не поверуваа во чудесата Негови. И така им минаа дните нивни попусто и годините нивни во ужас. Кога ги убиваше, тогаш го бара, ги се обраќа и прибегнуваа кон Бога. И се сеќаваа дека Бог е нивен помошник и дека Севишниот Бог е нивен избавител. Но со устата своја го мамеа, со јазикот свој лежеа пред него. Срцето нивно не му беше наполно верно и тие не беа цврсти во заветот Негов. Но тој, милостивиот, им го простуваше гревот и не ги истребуваше. Многу пати отстрануваше јароста своја и не го разгоруваше сиот свој гнев. Тој ќе си спомнеше дека се тие тело издив што оди и не се враќа. Колку пати го беа огорчувале во пустината и го беа разгневувале во безводната земја. И отстапуваа, и одново го искушуваа Бога и го раздразнуваа светецот Израилев. Не се сеќаваа на Неговата рака ни на денот кога тој ги избави од непријателот, кога ги покажа во Египет своите знаци и во полињата на Цоан своите чудеса. И ги претвори реките нивни и потомците нивни во крв, за да не можат да пијат. Испрати на нив бубачки да ги боцкаат и жаби да ги уништат.
Житото нивно го предаде на гасеници и трудот нивен на скакулци. Лозијата им ги исчука со град и смоквите нивни со слана. И добитокот нивен го уништи со град, а имотот нивен со оган. Го испрати врзнив гневот на јароста своја, и гнев, и маки, одред зли ангели. Го отвори патот на својот гнев, не ги поштеди од смрт ни душите нивни и добитокот нивен го предаде на помор. Уништи се што беше првородено во Египет, првините од нивниот труд во шаторите на Хам. Тогаш го поведе својот народ како овци и ги водеше како стадо преку пустината. Ги водеше сигурно и тие не се уплашија. Непријателите нивни ги покри морето и ги воведе во светата своја гора, онаа која десницата негова ја беше придобила, и ги изгони од пред лицето нивно народите, а земјата им ја раздели со ждрепка во нивно наследство, и ги насили израелските колена во полињата нивни. Но тие го искушуваа и го горчуваа Бога Севишниот и не ги пазеа наредбите негови. Отстапија и се оттргнаа како татковците нивни, се претворија во искривен лак. Го разгневуваа на редовите своји со своите идоли го раздразнуваа. Бог го чу тоа, се разгневи многу. Го отфрли Израел. Ја отфрли скинијата во Силом, во која се всели тој меѓу луѓето, и ја предаде во робство нивната крепост и убавината нивна во рацете на непријателот. Па го предаде својот народ на меч и се разгневи на своето наследство. Момчињата нивни оган ги голташе и за девојките нивни немаше свадбени песни. Свештениците нивни паѓа од меч и вдовиците нивни не беа оплакувани. Тогаш се разбуди Господ како од сон, како јунак од вино совладан, и ги порази непријателите своји од задгрб и ги предаде на вечен срам. И ги отфрли Јосифовиот шатор и не го избра коленото Ефремово, туку го избра коленото Јудино, гората Сион, која ја возлюби. Изгради светилиште свое, како небото и како земјата го утврди за секогаш. И го избра Давид, својот слуга, го зеде од овчите стада. И од овците што се јагнат го доведе за да го пасе народот негов, Јаков и Израел, наследството негово. И тој ги пасеше со чисто срце и ги водеше со својата мудра рака.